составот на легендарниот 69 годишен Душан Дуда Ивковиќ. Многу често ја користам она фраза ако Джеймс Најсмит измислил како да карската игра, тогаш години и Крстич кој има 30 се бори за топката, но Самарџиски успешен од него, го носи првиот напад на Македонија. Собра успеа да укомпонира Ивковиќ, збир на искусни и млади репрезентативци кои знаат да се борат за секоја топка, играат мощно, агресивно. Немања Белица. Поеден напад не реализира, Нофовиќ за три, погодува Дан Стојановски. Македонија отвара со тројка. Ниво, ние сме сега насочени на репрезентативно. Чек од Гечевски. Први поени за... Нема да спрешиме тоа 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 лапа. Чек. Ева да игра лагани кошен. Ја му нападу. Играј. Лей. Фор сайд. Ор фор, ор фор даун. Пусти. Иде. Ама. Шут. Единствениот со 4 настапи на Евробаскетите во репрезентација. Мекелеп, кради, ке оди до крај. Еве ги првите поени на Лестер во Мекелеп. Одигра вкупно 9 за него. 33-19. Плюс. Во Мекелеп е вториот кошаркар на вечерашниот натпревар по Илиевски. Кој... На време. Ќе оди до крај Мекеле. 8 на 10 поен. 52-32. Катич. Изгубен. Човекот е изгубен до даска. Како и да е. Грација, сеньоре. 21 кош на Боме Келеп. Саме, се мести. За три. Погодува Мекелеп. Погодува Мекелеп. Пипан од неговиот асистент. Прв пат вечерва на линијата за слободни. Илиевски. Да топлија добива, ја изолиран против Јелица. Поеник има и дополнително слободно фрлање за Перо Антич. Ју, мислам дека ова е најголемото изненадување за Дуда Ивковиќ на вечерашниот натпревар. Па видовме најмалку 7-8 акции во кои Перо Антич одигра со грб изолиран на страна. Видовте дел од македонската фаланга која сигурно претпоставувам ќе даде максимална поддршка во овие завршни 10 минути за македонските репрезентативци да стигнат до посекуваната прва победа на Евробаскетот. Антич за 3, кратко е тоа. Келеп. До крај, зарем тука нема ништа грешка. Цела сала на нозе. Зарем тука нема ништа грешка. Тргна на Марија многу Гечевски за 3. За три! Да сопре, оди Мекелеп на влез. Каков старт беше ова сега од Белица врз Мекелеп. Погледнете. Му избега на своја чувар. Воопшто и не размислуваше Белица да оди на топ. Па ќе Дамјан Мекелеп ќе стигне и ќе поентира тука. Нема сомнение за такво нешто. 27 кош на Бо Мекелеп. Македонија. Да пробаме да одиграмо. Тико мили пас, пас. Мала с груди. Или ово што имали еден пут. Продолу. Ајде, ајде, ајде! Ајде, ајде! Пазите на удвајање, ало! Паќе дриблаш од позади ми дојде. Чека да ме пакне. Ајде, ајде, ајде! Ајде, ајде, ајде! 3-4! Почнува да ја прославува победата со овие 1500 македонски навивачи. Нема да издвојам ниту еден.
статистиката ќе си го стори тоа своето, но тимскиот дух, тимскиот колектив, играта која прикажа нашите репрезентативци, покажа како македончето знае да се бори и да се избори за правдина. Само со тимски дух, само со сплотеност може Македонија, не само репрезентативците, туку и воопшто говорам, да напредува. Треба овие момци да бидат репер, урнек, како треба да се однесуваме кон нашата земја и националните бои. Гечевски, уште 4 секунди. Гечевски избега на својот чувар, не успеа да погоди. 87-74. Стојановски прави лична грешка. Малку не досасуваше да влезе оваа топка. Војдан, четврта лична грешка. Десети поен на Анджушич, тој дефинитивно ќе биде најефикасен во репрезентацијата на Србија, без промашување од линијата за слободни, но Бадијава е сето тоа. Антич успева да приводи пред Бјелица. Ке ги одработиме овие 20 секунди. Чесно до крајот. Уф, колко е голема ова, колко е сладка ова победа. Стојановски. Антич, фантастична асистенција до Стојановски. Дури четврта асистенција на Антич. Тој има 16 поени, 14 скока. Капитенски Дамјан за миг. Не успева. Македонија е победник. Македонија е победник. Правдата, правдата е задоволена. Правдата е задоволена. Македонија ја бележи првата победа. Пежа Самарджински, веднаш овде ќе го искористам ова. Пежа, играт на надпревар, македонски инает, да докажеме на Европа дека не покраде во два надпревари. Го оставивте срцето на теренот, покажавте дека вие треба да бидете урнек како секој македонец треба да ја чувствува својата земја и како да ги брани боите на Република Македонија. Мисла дека стварно вечера изгинавме заради некои грешки што се случија, што судиски, што наси, бевме припиени со тим на зид и не смееме да си дозволиме никаков кикс вечерва да победиме едноставно. Стварно одиграме машки напревар со срце, борбено и јако, и се надевам дека ќе продолжиме овака со овако начин игра. Печа, ти благодарам многу. Одиме, имаш право да се радуваш и претпоставувам ветуваш уште победи за Македонија. Па нормално дека ветувам, со вакви навијачи не можеш да не ветиш. Цело време беа со нас, од почеток до крај, ни дава вера дека можеме да победиме ова утакмица, односно ни Маце. Само до Ерба ни беше Маце. Раздишана, да, после овие не, се кажи, несрекни порази. Ова ќе ни врати само до Ербата многу за два многу бити на превари. Благодарам. Ден одмор. Одморете се, момци. Не чека Босна и Херцеговина. Срекно. Почитувани гледачи, верувам, уживавте во перформансот, во сликата која ви ја понуди репрезентацијата на Македонија. Задоволството е, верувајте ми, огромно. Задоволството е огромно да имате привилегија да коментирате еден ваков надпревар. Кога сте отпишани до максимум, да имате можност да сработите надпревар во кој вашите сонародници ќе покажат како се сака татковината. Македонија на крајот стигна до првата победа со владувајќи ја Србија со 89-75. Нема да извојувам, реков поединци, само фактографски да набројам. Боме Келеп, 27 поени. Капитенот Анчич, Антич, покрај 16 поени, 14 скока.
Тука беше и Владо Илиевски, кој нанижа 4 тројки, 16 поени за Илиевски. Браќата Стојановски, фантастични. Едни од 8, Дамјан, Војдан 7, новоодраната. Подобрачите ги надрипавме центрите на Србија со 48 скока наспроти нивните 36. Ете како не треба да се игра со ранетиот лав. Тоа го кажа легендарниот Дуда Ивкович и не сгреши. Од морете, средете ги емоциите на овој двоен триумф на македонскиот спорт, по фудбалерите кои го совладаа Велс и по кошаркарите која совладаа Србија. Верувам, од морете имате ден пауза и вие, и играчите, и кошаркарите, па веќе во недела на големиот македонски празник, 8 септември, некако судбински ни е врзано со кошаркарите, да одиграме уште еден машки македонски надпревар против Босна и Херцеговина. Пријатна вечер!